Се враќаме во студио, тука е доктор Златко Кузманов од Центарот за интегрирана безбедност. Господине Кузманов, ви благодарам што дојдовте, добро дојдовте во Студио 10. Благодарам за поканата и за можноста. Она што сега го преокупира светот, тоа е конфликтот помеѓу Израел и Иран, или уште попрецизно нападот на Израел врз Иран, со, како што вели официјален Тел Авив, да се онеспособат иранските нуклеарни капацитети за да се превенира Иран да дојде до нуклеарно оружје, да направи атомска бомба. Еве, како генерално за еден вовед во разговорот, како гледате сега на ситуацијата веќе 4-5 дена после првичниот напад? Па, Блискиот исток, знаеме, со години е проблематичен регион, сега безбедносна ситуација таму е доста сложена, комплексна. Имаме, значи, се случува еден контролиран, на некој начин да кажам, контролиран напад помеѓу две држави кои имаат трајно непријателство. Тој контролиран напад се изведува со ракетно вооружување, со дронови и со борбени воени авиони на конкретни оперативни и стратегиски цели, и воени и економски, па за да се оствари одредени воени, а би рекол и политички цели. И гледаме дека тоа се извршува и од двете страни. Бидејќи нападот го започна Израел, Иран возврати и сега тука продолжува сите овие денови, еве и утрото имаме повторно ракетирање меѓусебно, бидејќи тука, гледате, се користи баш тоа високо развиено оружје, бидејќи таа раздалеченост помеѓу нив е околу и преку 1000, 1500 километри и се користи ракети од среден и долг дострел и борбените авиони, за да се неутрализираат или погодат тие оперативни или стратешки објекти на двете страни. Тука велиме дека, велам зашто е ситуацијата комплексна, за сега меѓународната заедница се обидува да влијае и да деескалира состојбата, да не се прошири овој конфликт у нешто поголемо, а у секој случај према ситуацијата има елементи и можности да се прошири, али за сега се обидува меѓународната заедница да ја контролира состојбата и да не дојде до поширока ескалација. Значи, се зависи дали тоа ќе остане на ниво меѓу Израел и Иран да се ракетираат на овој начин до уште на некои цели и војни пред се, али гледаме тука се гаѓаат и цивилни цели, има и цивилни жртви, или дали од дел од големите сили кои стојат зад едните другите, па ќе се вклучат и поактивно со одредена помош и да тоа да го доведат до да дојде до некоја ескалација. За сега изјавите се дека не треба да ескалира состојбата. Еве изјавата, комуникето е од самитот на Г7 во Канада, во таа насока беше, каде што треба да се најдат начини да прекине непријателството, бидејќи тие, ете, и дадоа поддршка, Израел имал право да се брани, а на Иран му негираат правото да може да развие нуклеарно оружје заради, ете, таквата политика што се цени дека ја води кон светот. Тука е интересна улогата на Соединетите Американски Држави, изјавите на претседателот Трамп. Знаеме ние дека, нели, ова претходеше, на ова му претходеше практично ултиматум од Соединетите Американски Држави на Иран да мора да започне да води разговори за нуклеарната програма, која треба да биде контролирана и само за цивилни цели, а во спротивно дека можеби ќе сноси последици. Така му беше најавено од претседателот Трамп на Иран. И еве гледаме, на некој начин помина тој рок, нели, од 60 дена, разговорите почна, па не се довршија, али тој одговор, бидејќи немаше резултат опиплив околу тие разговори, се изврши, Израел се надоврза на тие напади, не Соединетите Американски Држави, од кои беа најавени, ете, како можна закана од Соединетите. Ние, гледате, тука, ова не е прво на изненадување, овој напад, бидејќи, нели, пред 2-3 месеци имаше и такво ракетирање помеѓу нив. Непријателството јасно, друго, ние пред месец дена овде, мислам, и кажавме, најавивме дека нешто таму ќе се случи, кога зборевме дека податоците зборуваат дека Соединетите Американски Држави привлекуваат и ги зголемуваат од своите сили во Блискиот Исток. Тоа го најавивме пред месец дена, да, каде што донесоа своји сили, зголемија присуство на копнените сили, го зголемија присуството на воената морнарица, зголемија присуството на противракетни системи, Да, вие тоа го потенциравте неколку пати. Тоа го потенциравме пред месец дена, баш на 18 минатиот месец. Одредени стратешки бомбардери на одредени бази и така натаму, значи тие се подготвуваат. Тогаш започна преговорите со дипломатските преговори со Иран, поддршката на Израел, борбата со хутите и Блискиот Исток, тука има повеќе точки каде што може да дојде до ескалација, али главното е ова меѓу Израел и Иран. Има, ајде вака, има неколку тука подпрашања во однос на ова. Ајде да почнеме од почеток. Прво, самиот напад е направен за тоа да се спречи Иран да развие нуклеарно оружје. Го спомнавте вие и нападот или кој се случи пред неколку месеци, кога исто така Израел го изврши првичниот напад, па Иран одговори. Мислите ли дека можеби тој напад тогаш, дека беше всушност само една штик проба за Израел, дека тој направи една проба да ги тестира иранските одбрамбени и напаѓачки капацитети, за да види до каде може Иран да оди, и дека тој всушност беше само подготовка за овој главниот напад? Сè е тоа во игра. Значи, тогаш имавме една ситуација. Иран водеше војна против Хамас и Хезболах и на некој начин во голем дел ги оствари воените цели, ги порази. Израел. Израел, се извинувам, против Хамас и Хезболах, а бидејќи знаеме дека Иран ги поддржува, нели, цело време и воено и на бил друг план овие две фракции, па и хутите во Јемен, тоа беше нова логичен след кога веќе ги неутрализира на некој начин во голема мерка Израел, Хамас и Хезболах, дека ќе се пресметува и со Иран, бидејќи најголемата И да не го заборавиме и отстранувањето на Асад од Сирија исто така. Да. Во таа слика. Да, тоа во моментот, во тој период се случуваше превратот практично во Сирија, али каде што беа вклучени и други играчи таму, повеќе и меѓународни играчи. Збориме сега за овој однос меѓу Израел и Иран. Значи, тоа беше тогаш, да, секогаш во овие вакви напади. Знаете, ова сега, ова е модерно војување со таа високо софистицирана техника, каде што вие не пуштате и своји сили на теренот, но гледате се ракетираат, погаѓаат стратешки објекти на раздалеченост поголема од 1000 километри. Секогаш тука има и она димензија да ги употребувате тие системи некогаш и превентивно или порано, за да може да видите каков ќе биде одговорот и да согледате моќта на противникот како може да се брани. Значи, тоа што го велите вие, да согледате со какви капацитети има, колку он може да се одбрани. И секогаш не се употребува најјакото, најсилното оружје, за да видите како противникот ќе одговори на тоа. Такво нешто слично се случуваше и меѓу Пакистан и Индија, слична има порака. Значи, секогаш има таа една димензија во таа војна, покрај она да остварите некоја цел војна, да уништите некој цел што сте предвиделе и воедно да ги согледате и да ги уочите способностите на другата страна, а овде тоа и на големо се користи, бидејќи гледаме дека после тој напад, пред 2-3 месеци, сега како напреднало или се променија тактиката, употребата на оружјето и од страна на Израел и Иран. Од страна на Израел, гледате што применија. Применија разузнавачки претходни операции, извршија подготовки на самиот терен, бидејќи оној првиот удар што го направи Израел врз Иран, со инфилтрирање на луѓе, со преку разузнавачката служба, со активирање на тие дронови од самата територија, за да го парализира противвоздушниот систем и да нападне со 200 борбени авиони и да ги нападне тие главни стратешки објекти, посебно овие постројките за збогатување на ураниум, а и другите стратешки објекти и воени објекти и аеродромите, укажува на научена лекција, а и накажува на едни големи подготовки, како се работат тие тајни, насилни војно-разузнавачки акции со таков ефект. Од друга страна, па гледаме дека Иран покрај тој шокантен удар што го претрпеа на почекот, пак успеа да возврати и на некој начин да го пробие, нели, тој заштитен противвоздушен систем на Израел, кој се состои од тие три слоеви, нели, оној на нискиот слој, железната завеса која штити за против дронови и ракети, нели, од помал дострел, па идеме следниот строј за заштита од ракети од среден дострел, нели, Давидовата прачка, и третиот највисокиот слој, Стрела 2 и 3, каде што веќе пресретнувате балистички ракети горе високо во над атмосферата, што и сега се случи, имавме неколку примери, дека веќе се пресретнуваат тие ракети балистички од страна на Иран и во атмосферата, бидејќи таму е помала нивната брзина. Кога веќе ќе почнат да планираат, тоа се преку 10 маха и така натаму, вие практично не можете да ги спречите и затоа се случуваше оној пробив на таа железна купола, Да, видовме кога некоја ракета рушите, ова другата доаѓа и погаѓа. Бидејќи и тука Иран научил од тој пред неколку месеци, има научени лекции и го прилагодил свој ракетниот систем, ги засили тие ракетни орудија и ракети употребува со појак дострел, со појака брзина, за да може да ја пробие оваа противвоздушна одбрана на Израел. Да, за гледачите кои можеби не знаат, ова не е прв ваков, ајде да речеме, превентивен напад на Израел врз потенцијално нуклеарни капацитети. Имено во 1981 година Израел нападна нуклеарен реактор во Ирак, тогаш со иста цел, буквално како сега, да се превенира произведување на нуклеарно оружје, тогаш од Ирак, значи, и тога, тоа Израел го опишува како самоодбрана. Иако знаеме дека Израел има нуклеарно оружје, тие тоа не го потврдуваат никогаш официјално, но тоа сите го знаат дека има, и тоа оружје го користи за превенција на евентуален напад од своите соседи. Дали мислите дека Иран навистина е блиску до произведување на нуклеарно оружје? Дали тука имаме навистина една таква... Да, ние сега може да анализираме, да проценуваме, нели, тие податоци практично и Меѓународната агенција за атомска енергија може да ги нема точните податоци, а ние ли ова што читаме и што анализираме и кои се обвинувањата или кои се најавите од едната и другата страна, се претпоставува во тие неколку нуклеарни постројки за цивилна употреба, бидејќи не крие Иран дека развива нуклеарна енергија за цивилни потреби, дека таму е дошле практично до развивање на до 60 проценти да се развие, значи, да го збогатат ураниумот, кој е потребен за производство на тоа нуклеарно оружје. Е, сега, веројатно се прославува дека до 60 посто стигнале да нивото на збогатување на ураниумот, а знаеме дека за производство, нели, практично таа од цивилни потреби нуклеарна енергија да се употреби за нуклеарно орудие, треба да стигнете ниво на збогатеност на 90 посто. Значи, тука е тоа сега прашање дали го достигнале или уште би треба за кратко време ќе го достигне, кога ќе може веќе тој ураниум да го користите и како, да го користите како оружје во ракети, овие ракети што ги има. Значи, он ракети има, само треба да ставите боевата глава и дометот и постигнувањето за да гаѓате цели го има. Така да тука е таа дилема и затоа Израел се плаши, нели, па и Соединетите држави ова што го уценуваат Иран и што бараат од Иран да прекине со таа воена програма, нуклеарна програма, дека може да развива цивилна нуклеарна програма за производство на електрична енергија, а не никако за нуклеарно вооружување, а и тоа еве сега го потврдија и застана и за тоа и сите лидери на самитот у Г7, нели, во Канада, истото тоа комунике, дека никој практично меѓународната заедница никој не дозволува, повеќето од тие не дозволуваат Иран да има такво оружје, нуклеарно оружје. Сега тука би кажал за ескалацијата е многу битно однесувањето и понатамошно Соединетите Американски држави, па и на овие другите што на некој начин го поддржуваат Иран. Бидејќи тука гледате сега се вклучени и Пакистан се јавува, Кина се јавува и така натаму, бидејќи на Кина е голем увозник од иранска нафта и секој случај влијае сега, нели, на економијата, на извозот на нафтата преку Персискиот залив. А прашање како тие и колку го поддржуваат, ќе го поддржуваат Иран, па и на воен економски план да се бори. Има дури најави сега, ете така, од некои аналитичари од израелска страна, дека во меѓувреме се случиле одредени војни бродови од Пакистан и од Кина да донеле веќе воена опрема, противвоздушни системи за одбрана на од овие ракети од Израел и за други современи системи и радарски системи од Кина и од Пакистан. Тоа, ако така продолжи во таа насока, тогаш може да се овозможи да овие две држави продолжат со такви напади и да тоа во некој случај може да ескалира. Али се уште мислам дека согласно изјавите, нели, и на претседателот Трамп, па и ова сега што се даваат некои изјави од иранска страна преку посредници од другите арапски држави дека иницираат. Не, бидејќи овде сега гледаме ние ракетни, секојдневно ракетни удари, али мора да сме свесни дека паралелно зад сцената се водат и така и се водат интензивни дипломатски разговори да се деескалира состојбата и да се сопрат овие ракетни удари. Тоа се случува сега со посредство и на дел од арапските држави, Саудиска Арабија, Катар, Оман, и вклучување, велам, и на Кина, и на Русија, и на Соединетите Американски држави да дојде. За сега тоа не го исклучува дека и Израел и Иран повторно ќе вака од време на време ќе ракетираат, ќе испалуваат вакви ракети за одредени цели каде што не мислат дека не го оствариле ефектот. Бидејќи колку што направи поголем ефект Израел во Иран со погодување на тие стратешки објекти и целите, во голем дел исто што не се кажува, и Иран изврши, успеа да го пробие тој противвоздушен систем и погоди доста објекти на Израел, и војни објекти, истражувачки центри, пристаништа и така натаму, рафинерија, каде што направи одредена штета. Така да, мислам дека ќе видиме сега, овие денови се клучни, дали тука ќе дојде до да прекинат со тие ракетни напади и да се овозможи некои разговори, или па евентуално Иран ќе се повлече или ќе даде, ако се чувствува нема поддршка од други држави, да вети дека, ете, нема да оди на развој кон нуклеарна програма за војни потреби, него само за цивилни потреби. Тоа ќе го видиме наредните денови. Мора да кажеме дека во вакви ситуации, како ако анализираме, предвидуваме ситуации и аналитичари, е многу тешко, гледате, и војната со Украина и Русија и така натаму, да предвидувате секогаш најдобро, бидејќи многу често брзо се менуваат работите, политиките се нестабилни, променливи, па и посебно од големите сили, па ја гледаме и политиката од претседателот Трамп, кој многу брзо и често ги менува приоритетите или ставовите или како да настапува во одредени ситуации, така да не може да се случат и одредени непредвидени ситуации. Добро, ние видовме дека и најголемите светски организации како што е НАТО или како што се западните разузнавачки служби згрешија во проценките за Украина, а камоли сега ние дали ќе згрешиме, но сепак тука сме да видиме што можеме да анализираме. Не, нагласуваме променливоста и дека се можни секакви ситуации, тоа сакаме да кажеме. Од ова што го спомнавте, интересно во однос на поддршката на Кина и на Пакистан и се разбира на стратешкото пријателство помеѓу Русија и Иран, тоа сега се официјализира и со уште еден договор помеѓу Москва и Техеран за стратешко партнерство. Тоа значи на некој начин интернационализација на уште еден конфликт, после Украина, па претходно и Сирија на некој начин, но во Украина е тоа доста поизразено, ајде да речеме, интернационализација на уште еден конфликт или, како што можеби некои би кажале, и еден чекор поблиску до Трета светска војна, нешто што никој не го сака, се разбира, но доколку, еве да речеме, тие страни одат кон подиректна поддршка на страните во војната, да речеме, едни земји застанат уште поцврсто зад Иран, а Соединетите Американски Држави и можеби некои други западни земји зад Израел, тука ќе дојдеме до уште еден подиректен конфликт, ајде да речеме, помеѓу светските блокови. Па мислам дека ние сега тоа го нагласуваме затоа што се изведуваат борбени дејства и кој како се позиционира, али јас мислам дека интернационализацијата и веќе постои и до сега постоеше и постои кога нема така интензивни борбени дејства, бидејќи се знаат сојузите, противниците, кој на кого повеќе соработува. Тоа беше случај и со Русија и Украина и тоа е случајот на Блискиот Исток. Ние само кога ќе се случи борбени дејства, тогаш велиме: „Сега овој ги помогнал, им дал оружје“, а не гледаме дека тој со таа држава веќе соработува економски, политички план, се помагаат, се партнери и така натаму, и ова е само една операционализација и на тој воен план. Значи, тука интернационализацијата на конфликтот и поделбата на сојузите и поддршката си постои веќе долго време и тука се горе-доле, тука се јасни работите, кој кого ќе поддржи, па и на воено поле, посебно кога ќе се случат вакви, и гледа, тука нема исклучоци, бидејќи тие договори за стратешко партнерство подразбираат и поддршка и на тој воен или одбранбен план. И сега е таму само операционализација на тие стратешки договори што ги имаат овие помали држави со овие големите држави и каде што знаеме, нели, дека тие сепак зошто го прават тоа, го прават големите сили не само да се зачува тој баланс на силите, него и да ги остварат и да ги задржат тие своји стратешки интереси во тие региони. Тоа е една од основните намери, бидејќи гледате сега во регионот, јас кажував и порано тука, за да се контролира сето ова, Соединетите Американски Држави во регионот на Блискиот Исток имаат повеќе од 50.000 војници копнена војска во 20-тина бази во сите овие држави, почнем од Израел, Јордан, Кувајт, Бахреј, Катар, Оман, така натаму, во сите, целиот тој регион, па заедните поморските сили, бидејќи сега тука е, гледате, они се принудени една група, на стратешка група на носач на авиони со сите разарачи да го држат тука во Арапското море. Голем дел, два неколку разарачи ги имаат во Медитеранот. Голем дел на, друго рековме дека се донесени голем број на противвоздушни системи баш за борба против овој балистички ракети, и Патриот системот, и СМ тројката, и ТАД. за борба, за симнување на балистички ракети. Тие ги донесоа, таквите системи се зајакнати во сите држави каде што има свои бази. Значи, они се присутни со голема сила тука и знаеме латентноста на проблемот и се врши голем притисок на Иран да прекине да користи таа нуклеарна програма и за воени цели. Како ќе се успее тоа, ќе зависи само дали колку ќе биде Иран поддржан. Ако не биде поддржан, веројатно ќе биде моран соочен да вети цврсто дека ќе ја користи само за цивилна потреба. Да, интересно што американскиот секретар за одбрана Хегсет неодамна изјави дека е точно дека дел од тие противвоздушни системи се префрлени од Украина на Блискиот Исток, што иницира дека Соединетите Американски Држави сепак знаеле дека тука нешто се подготвува, дека тоа не е направено случајно. Тоа го кажавме пред месец дена, беше очигледно дека нешто ќе се случи, ќе дојде. Тука се беше дилемата дали е само поддршката за Израел, дали е кон ова односот кон Иран, дали за борбата со хутите и така натаму во Јемен, али еве тоа се обистини сега. Добро, што е проблемот, еве вака, да објасниме за гледачите, доколку Иран развие нуклеарно оружје. Мислам, што е проблемот за Израел и за Западот, бидејќи Израел има нуклеарно оружје, што е проблемот доколку Иран или, еве, порано го спомнавме и нападот врз Ирак, доколку некоја друга земја во регионот исто така развие нуклеарно оружје? Па тоа е, не, значи, не, меѓународната заедница, прашањето држава да развие нуклеарно оружје веќе не е само легитимно нејзино независно прашање. Тоа е проблемот затоа што меѓународната заедница и поставеноста на односите у светот на големите сили, дали ќе ви дозволат да бидете ексклузивниот нуклеарен клуб на државите, треба да ви дозволат. Едноставно не им дозволуваат, бидејќи Иран води друга политика, се третира како држава која е авторитарна, која не ги спроведува демократски, не владее и така натаму, и тоа е ставот на Западот, нели, кон Иран. И од тие причини велат дека иако тие развијат такво оружје, може да дојде до злоупотреба, еве, дека финансираат, нели, терористички групи или екстремни групи, како што беше поддршката со Хамас, со Хезболах, со хутите. И дека вие ако имате такво оружје, дека покрај тоа, еве, сега што им давате ракети и оружје, може да дадете утре и некој тактичко нуклеарно оружје, па да нема никаква контрола. Едноставно, ставот е таков, ова сега, еве, и од Канада што го гледате, седумте најразвиени држави во јавното комунике тоа го кажуваат, Израел никогаш нема, тоа е веќе сериозна работа и политичка, каде што праќаат порака на Иран, вие никогаш нема Иран да може да, нема да дозволиме да развие нуклеарно оружје. Тоа е сериозна порака, тоа значи дека сите тие најразвиени држави така ќе се однесуваат. Тука би кажал нешто околу ова самитот Г7, интересна работа, гледате сега, бидејќи тоа беше многу важен самит, али некако беше занемарен и падна под влијанието на овие борбените дејства, нели, меѓу Израел и Иран. Гледате, таму беа поканети тие седум држави каде што се членки на Г7, најразвиените. Нели, тука од таа група е исклучена Русија. Овај, Кина неа, нели, неа повикуваат сега. А гледате, таму беа повикани уште седум држави, колку беше, дали некој, да, колку беше приведено, беа седум држави уште повикани на овој самит со седумте најразвиени. Значи, од секој континент по една, практично од Јужна Америка Бразил, од овде од Европа ради војната Украина беше поканета, Австралија. Австралија, таму, Индија, така натаму, Јужна Кореја и така натаму, беа поканети тие сојузните на западниот свет и беа поканети уште три држави, не знам кој, дали се прифатија, а кои не ја прифатија поканата. Индонезија, Саудиска Арабија и Обединети Арапски Емирати, кои со тие што сака западниот свет да ја проширува соработката визави Индискиот Пацифик. Е, сега, што е се интересно до овие држави, поканетите и овие што не дојдоа? Гледате кој, колку тука се практично, која се води дипломатска војна против Русија или Кина на тој глобален план визави БРИКСот. Ги поканија практично три членки основачи на БРИКСот, Бразил, Индија, и тука и од новите членки, Египет, Етиопија, кои се нови членки, али ова Индонезија исто е нова членка сега, и, кажете, Обединетите Арапски Емирати, кои не дојдоа. Значи, практично се влијае и практично на БРИКСот. Да, тоа е тоа е порака, борба на влијание на меѓународните тела и удар на Русија и на Кина, кои се ете лидери во БРИКСот, каде што веќе три нивни основачи беа присутни на овој самит на Г7 и се разговара за светот, економијата, миграциите, климата и така на многу битни страни, одбраната, безбедноста. Така да тоа, али еве, никој БРИКСот, нели, се извинувам, Г7 не го анализира многу, бидејќи е актуелно ова секое гранатирање, војната меѓу Израел и Иран, а ваму се случуваше битен, важен самит на најразвиените држави, каде што донесуваат некои битни одлуки за како ќе оди светот, во која насока. И сега да, еве, да се надоврзиме на тоа, па веќе другата недела имаме исто битен настан, нели, самитот на НАТО во Хаг, во Холандија, каде што исто пред се за безбедноста и одбраната ќе се носат крупни одлуки, а одма после тоа па има веќе и европски лидер на самит на лидерите на Европската Унија, каде што ќе се донесуваат тие политички одлуки и за економијата и за одбраната и така натаму, или ќе се потврдуваат веќе донесените. Тоа е она што следи во тој дел. Би се вратил уште еднаш на прашањето за нуклеарно оружје, нешто што гледам дека прашуваат, вака, луѓето го прашуваат провизорно, значи, во обични разговори, а тоа е, доколку, еве, Русија, па и Кина го поддржуваат Иран, зошто Русија не му помогне на Иран да развие нуклеарно оружје? Не, па помогнат е Иран. Значи, тие ако со тие пет-шест нуклеарни постројки што ги имаат, и центри истражувачки за збогатување на ураниум, да они веќе произведуваат, нели, се претпоставува ова сега едната постројка Натанз, што беше гранатирана, дека таму се, може се претпоставува дека се уништени голем дел на тие центрифуги или тој процес за збогатување на ураниумот, каде што и таа технологија на Иран не е нивно развиена, таа е добиена и од, се претпоставува, веројатно Русија или Северна Кореја, Пакистан и така натаму, од тие држави и со научници и така натаму, значи тие се помогнати за да дојдат на тоа ниво, бидејќи тоа е, нели, скап систем и високотехнолошки развиен, кај што не може секоја друга држава го развие, веројатно е со помош на овие држави веќе што го има. Та се претпоставува тоа дека е од Пакистан, од Северна Кореја и веројатно и Русија и така натаму, Кина, да тоа ниво да стигнал Иран. Значи, сега е прашањето на преломното, критичното, дали веќе ќе стигнат, дали тоа ќе премине од цивилна контрола за цивилна енергија или да се употребува во војна, бидејќи ќе се направи голем дисбаланс тука на односот на силите на Блискиот Исток. И тоа не сака да го дозволи Израел и не сака Западот, бидејќи го гледаме тоа вечно непријателство, нели, вечно непријателство помеѓу Израел и Иран, каде што Иран изјавува дека таа држава не треба да постои и доколку има тета атомско оружје или било какво би ја уништиле, они велат и вака таа држава треба да се уништи. Од друга страна, го гледаме однесувањето на Израел. Друго имаме тука, нели, сега и она, знаете, во арапскиот свет, разединеноста и неповрзаноста поради она хегемонијата или она кој да владее, кој да доминира. Па ова, знаете дека односот, ривалството меѓу Саудиска Арабија со Иран, кој не си дозволуваат кој да биде лидер во тој арапски свет. Посебно за она поделба, нели, ради она на религиското шиитите и суитите, што. Да. Така да сето тоа влијае за да може ова да се најде и Иран сега во оваа позиција или како да се однесуваат другите арапски држави кон тоа. Оно најдобро може би било, нели, бидејќи Иран не признава официјално, не е член потписник на договорот за неширење нуклеарно оружје дека има, али сите знаат дека се претпоставува, не се знае дека има нуклеарно оружје. Најдобро било за целто регион да никој да нема, па тогаш веројатно би било помирна ситуацијата, него ја имаме сега таа ситуација. Јас овде ви кажам едно што се испушти во овие анализите, а приметно од изјавите, мислам дека треба да го потсетам. Покрај овие воени цели што сакаше да ги оствари Израел во Иран. Тоа го приметувам во изјавите на премиерот на Израел и изјавите на претседателот Трамп, еве и од утрово. Значи, покрај тоа што сака со овие ракетни удари да ги уништат таа нуклеарната програма, воените капацитети, балистичките ракети и така натаму, гледате, пораките од цело време се потенцира, дури и Израел пред нападите го информира иранското население, гледате една чудна порака, вели: „Напуштете ги објектите, ќе ве гранатираме.“ Како сака да се покаже, демек, еве, ве штитиме населението, ние сакаме да се бориме против вашите раководства, вашиот режим, не против вас, односно се води една психолошка војна со овие ефектни удари од Израел на Иран, да се создаде незадоволство кај народот и да се предизвика немир и демонстрации. Тоа го видовме и изјавите на претседателот Трамп, кој го повика иранскиот народ: „Срушете го, борете со режим, прифатете, немој да се доведете во ситуација.“ Еве сега утрото го пуштиле, еве поранешниот избеганиот синот на престолонаследникот, на иранскиот престолонаследник, и тој дава така изјава. Собајле даде таква изјава да се, нели, тие, бидејќи они има таму исто малцински групи, етнички групи, религиозни различни, каде што ги повикува да се дигнат, да го срушат раководството или режимот, како што велат тие во Иран, за да може да се оствари. Значи, гледате, сега ова воена кампања има и политички или психолошки ефект, е цел да се создаде, можеби некој рачунал со тоа пресметливо, дека можеби ќе проба да направи незадоволство и да се случат некои демонстрации во Техеран, во Иран, против самото раководство. Па и на изјавите од претседателот Трамп или се пуштаат слики како граѓаните бегаат со колони, закрчени се патиштата, го напуштаат Техеран и така натаму, да се создаде веројатно една вознемиреност и незадоволство кај иранскиот народ, да излезе сам да се бори против своите раководители, да прекинат оваа војна и да ја прифатат условите. Па имаше уште многу подиректна порака од Нетањаху, кој рече дека единствен начин да се реши конфликтот е да се ликвидира Али Хаменеи. Тој прилично директно го кажа тоа, иако имаше информации дека наводно американскиот претседател Трамп и американската администрација им забраниле да го нападнат. Израел тоа официјално го демантираше, рече: „Тоа не е точно, тоа е лажна вест, сите опции се отворени“, а Нетањаху директно го кажа. Тоа можеби не е толку тајна, бидејќи и вие спомнавте, Иран прво има едно огромно малцинство од азери кои живеат на границата кон Афганистан, тоа е доста големо малцинство кое цело време се во некаков конфликт со Техеран, таму има и паравојни некои групации, герилски кои се борат. Знаеме дека скоро имаше една меѓугранична војна со талибанците во Афганистан, каде што исто така е поради таму јазични права на тоа малцинство. Таму имаме и многу други групи во Иран, имаме курди многу, да речеме, имаме други групи. Имавме пред лани, пред неколку години, едни силни демонстрации таму, каде што иранските власти на сила ги спречија демонстрантите, имаше многу смртни случаи. Очигледно е дека една од целите на Израел е тоа, да предизвика внатрешна нестабилност во Иран и тоа е очигледно некако, и можеби револуција или нешто. И координирано, и тоа било веќе планирано пред самите напади, тој ефект да се оствари, посебно и со ова начинот како е остварена првата таа разузнавачкиот пробој и инфилтрирањето на израелци и службата нивна на самиот терен на Иран, тоа покажува, вие гледате, тие наши луѓе и агенти има поддршка од народот, па затоа може таму да ги изведат тие напади, да формираат и дронови, да направат бази близу базите. Значи, тоа се пораката е, јасна, поддржа иранските граѓани израелската служба, за да може да делуваат на територијата на Иран, близу војните бази. Интересна паралела со тактиката на Мосад е што е многу идентична со украинската тактика при нападите во Русија со дронови скриени во камиони. А, да, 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 многу слична паралела. Тоа се научени лекции, да. А кога беше направена украинската акција, имаше некои тогаш исто така аналитичари кои велат дека сето тоа наликуваше па на тактиката на Мосад и дека можеби таму и има некаква соработка за која ние не ја гледаме. Па не само соработка, тоа е размена на искуствата. Во овие што се случува, за жал, сега тие војни конфликти, има такви аналитички центри кои ги следат и анализираат научени лекции, што да се подобри, што да се примени, што е ефектно. Друго не е тајна и за самата војна Украина, НАТО формира свој центар за научени лекции и обука во Полска. Тоа е официјално тело каде што ги работи баш овие работи, искуствата од терен, повратни информации, што функционира, што не функционира, кои системи се добри, кои полоши, која тактика, тоа се изучува и тоа се одма применува во стратегиите. Па, ние сме сега во една пресвртница, практично гледате во војувањето и начинот на војувањето и на тактиките, каде што ќе се променат многу работи помеѓу државите, а тоа влијае практично на какви системи да развивате одбранбени и какво вооружување да произведувате. Ќе се случат големи промени во државите, посебно и во дечките што може тоа да го направат, како да ја менјувате тактиката на војување да биде поефективна, со какви средства и каква тактика да применувате. Тоа се тие научени лекции, некои овие помали, поситни, помали тактички оперативни акции, а гледате со големи ефекти, со оперативни, па дури и стратегиски ефекти, како ова сега инфилтрирате, на пример, во Израел некоја разузнавачка група, агентурна, со дронови, со неколку орудија, со поддршка од населението, или ова Украина што го направи таму во длабоко на руска територија, близу некоја воена база и вие ги погодувате тие стратешки објекти, ги гаѓате од десетина метра со пуштени дронови, или ова Израел што го направи, дојде до нивните противваздушни системи во Иран и ги блокира, ги нападна и затоа може тие 200 авиони у првиот налет, првиот ден да бомбардираат, а да никој да не ги попречи. Затоа што им го попречи противваздушниот систем на самиот терен, преку таа агентура и со поддршка веројатно на тие дел од тоа население таму, бидејќи тие луѓе таму стоеле подолго време, се подготвувале да имате ви во станови, во објекти и дронови да правите таму и да функционирате неколку месеци пред да се изврши оваа акција, тоа значи поддршка и на самиот терен во таа држава. Да, да, тоа е, да, во поглед на тоа, на евентуалната промена на режимот во Иран, се чини дека тука тоа не одговара на Русија, се разбира, и поради војната во Украина и соработката која има Русија со Иран, но и на некој начин Русија тука ќе изгуби уште една поддршка после Сирија, сега Иран, на некој начин тука се чува грбот на Русија на Блискиот Исток. Па затоа видовме и пораки кои индиректно дојдоа од Москва до иранските власти, кои беа пораки на некој начин дека треба Иран да преговара. И тие на некој начин го повика, и покрај, се разбира, официјалната поддршка на Иран и сето тоа, индиректни пораки дојдоа дека треба да се преговара. Значи, на Русија сега не ѝ одговара да се сменат властите во Иран, а таква порака, се разбира, дојде и од претседателот Трамп, кој најдиректно рече: „Иран не ја добива оваа војна, мора да преговарат.“ Па тука сега Русија е во една малку потешка ситуација, да нема таква комоција заради она што се случува со неа со Украина, да маневрира во односи на Блискиот Исток и затоа е сега овој разговор и однос меѓу Путин и Трамп, дека да, треба да ќе работиме тука, ете, заедно да се смири ситуацијата на Блискиот Исток. Од друга страна, Путин го одржува вешто тоа непријателство или тој контакт со Трамп да го има тој благонаклон однос, бидејќи еве сега и Трамп и во Канада изјави грешка е што Русија не е дел од Г7 држава, Г7 самитот. Значи, тука Путин нема да си дозволи да го наруши тој свој однос со Трамп. Од друга страна, гледате сега, јас гледам вака, на Европа, Западот и сега на некој начин се обидуваат, ајде да завршиме сега некако, да иставиме некој крај, некако прекин на оваа војна меѓу Украина и Русија, Русија и Украина, не ни е потребна нова војна сега во оваа фаза на Блискиот Исток, нов некој регионален конфликт, додека ова не сме ја привршили да завршиме на некој начин, да ја замрзнеме или да бараме решение. Мислам дека во таа насока одат и ќе одат. Друго, сега гледате, сега интересно е, тука еве имаше малку затишје неколку дена помеѓу Украина и Русија во тој дел, бидејќи беа во тек размената на заробениците, мртвите војници и така натаму, па се до вчера, еве, вчера веќе пак и Украина прати едно 150 дронови, напад на некој регион, утрото слушам, читаме дека Украина, овај, Русија преку исто прати голем број на ракети, дронови, го нападна директно и Киев, овај, и погоди голем број на објекти, па и цивилни, веројатно, објекти во Киев. Значи, пак тука мислевме дека ќе има мало затишје сега додека ово случува, него еве пак продолжија тие меѓусебни напади меѓу Украина и Русија со дронови. Бидејќи беше предвидено до крајот на неделата да трае тој процес на размена на затворениците и на телата, погинатите, кога ете и у војска има некој џентлменски договор или ајде да тогаш се прави некој примирје, мртвите телата не да ги размените, да нема некои поголеми војни акции, додека не секој си направи колку тако чест, нели, на тие луѓе што ги има од двете страни, него еве се случи, гледам од вчера до денеска и Украина изврши голем број напади пред се со дронови, а Русија со утрово го нападна пак Киев со голем број на ракети и дронови, направи големи штети на повеќе згради и објекти. И тука, значи, продолжува тоа темпо, без оглед што заложбите рекоа и претседателот Трамп му најави, Путин му најави на претседателот Трамп дека после 22-ри, кога ќе заврши ова размена од недела, дека ете ќе седнеле, ќе пробале пак да ги интензивира тие дипломатски разговори за да се, дали ќе се дојде до некој прекин на огнот помеѓу Русија и Украина. Ова е сега жешкото овде што се случува на Блискиот Исток и целиот напор на меѓународната заедница, ќе видиме дали ќе се ефектуира да се спречи понатамашната ескалација, бидејќи, еве, овие продолжија и утрото да се гранитираат и Израел, Иран, едни со други да испалуваат ракети. Бидејќи, гледате, тука не е веќе проблем и да е раздалеченоста 1500 километри, да може да изведувате напади, тоа високо прецизни напади, каде што детектирате, гледате точни објекти, точни згради, па и станови или личности каде што сакате да извршите, да погодите одредени важни личности. Бидејќи, гледате сега во Иран, и Иран му одговара, мислам сега да има и некој затишје, примирје, да малку направите последиците, да ги согледате, да изанализирате состојбата, бидејќи они беа, оној прв напад, они беа обезглавени. Знаете, вие ако првите луѓе во генералштабот, повеќето они главни команданти ви ги убијат во еден напад на тој ете инсцениран состанок, и сега настапиле тие замениците, другите, тука еден малку хаос во хиерархијата. Знаете, кога она ви во војската, ако го обезглавите главните командантите, оној што води акцијата, има секогаш заменик, али секогаш е тоа шок, додека не ја стабилизирате состојбата и удар кога ви го, оној што ја води акцијата го елиминирате. И тоа и командантите на армијата и командантите на револуционерната гарда се таргетирани. Прилично голем шок во првичниот напад. Кога зборуваме, еве, при крајот на емисијата за Украина, да, можеби ќе се интензивираат разговорите после размената на телата на починатите и на заробениците, но некако како да спласна еуфоријата после разговорите во Истанбул, особено после тоа веќе го разговаравме, после последната украинска акција и нападот на Русија, од тогаш некако како целата динамика да спадна. Не знам дали што можеме да очекуваме, еве, во блиска иднина. Да, ние тогаш пред месец дена ги анализиравме оној предлог од 22 точки Соединетите Американски Држави кој им го даде на Русија и Украина за услов за прекин на огнот. И видовме дека тука има повеќе точки некои што и на руска и на украинска, а посебно на руска страна не ја одговараат. И затоа имаме вакво еден однос сега одолговлекување. Практично има таму пет-шест точки, црвени точки, линии кои Русија тешко може да ги прифати од тој таков предлог. А не може да се наметне друг нејзин предлог. И она пак ги повтори барањата, оние острите барања што не може да ги дозволи. Посебно тука се однесува дека е неприфатливо за нив да Украина да се подели, да влезат западните сили, бидејќи и Украина да се подели, овој дел да го задржи Русија, што е предлог и од американска страна, па поголем дел од Украина, 78%, 80% ќе влезат западни сили и Русија практично голем дел од таа своја цел не остварила. Затоа пак се инсистира, нели, на тој неутрален статус, а за никакво присуство на западни сили, а вамо се планира да влезат западни сили на таа линија на разграничување, тоа е една од тие точки. Така да затоа и се одолговлекува тога, одолговлекува сега сето тоа. Така да ќе видиме сега. Се чини сега дека двете страни повторно се враќаат на истата тактика, се обидуваат што повеќе да заграбат на терен, да добијат што подобри позиции. Да, и да се враќаат на изворното, она, бидејќи Русија гледа дека и да го прифати, да и прифати дел од тие 22 точки од предлогот од Соединетите Американски Држави, таа отстапува можеби за пола од оние декларирани цели што ги имаше на почеток на воената операција или на војната, дека не ги реализирала и она ќе мора да се соочи со тоа што направивме. Сега ефектот кој е кога голем дел од тие цели сепак не ги остваривме, не успеавме да ги оствариме. Настрана она што се земале, таа територија кај што живеат голем дел од тие, ете, и руско население, а и таа не е целосно. Таму едно 20-30% од регионите од Луганск е поголем дел, али Донецк и Запорожје и Херсон не се целосно тие географски, како ги рачунаат, автономни територии, ги нема заземено. Да. Добро, ајде да искористиме буквално за крајот на емисијата да се вратиме кај нас за нашите состојби, за состојбата на нашата армија, пред се и вооружени сили, во контекст на барањата на претседател Трамп, но и на НАТО, веќе тоа се заложби да се зголемат трошоците за одбрана и веќе се спомнуваат тие фамозни 5%. Ние знаеме дека овие 2% ние едвај ги исполнивме, сега за 5, мислам тоа 5% од БДП, знаеме дека тоа се огромни средства. Мислите ли, еве, дека Македонија може да ги исполни тие цели? Вака, јас и за ова зборував порано, кој е мојот став и јавно го кажувам. Значи, проблем е ова заложби и ова вооружување, ревооружување, одлуки донесени на Европа. Јас реков порано, јас би одел, мислам да се пробаше, да се види меѓународната заедница и САД да проба, ајде да одиме на деескалација. Јас мислам дека прво така би можеле, подобро ќе беше така да се оди. Ајде, ако успееме да убедиме и Русија да ги намали своите војни капацитети, да намали распореденост на војската долж границата на Југоисточна Европа и Европа да не мора да се наоружува и тие силни милијарди што се планираат сега и за милитаризација да ги користат за развој и за економија. Гледаме дека не се оди на тоа, вели Европа да касниме со вооружување, ние ќе се вооружуваме и сите тие сега нови силни милијарди и НАТО и Европската Унија ќе ги вложуваме да дојдеме на ниво за неколку години да и парираме на Русија на конвенционален план, да можеме да војуваме со неа или да се браниме и да не дозволиме да изврши било каков напад. Е, сега тука има една специфика што тоа е за големите сили. Тоа го кажавме и со буџетите и зошто големите сили е изводливо. Затоа што имаат капацитети, имаат големи војни буџети, имаат економија, имаат војна индустрија. Тоа е поврзано и, да, и со нивните војни индустрии, да. А за малите сили, за помалите држави кои нема таква економија, тоа е веќе проблем, збориме и за членките на НАТО. И таму, без оглед сега одлуките, веројатно, еве, другата недела ќе се донесат тие некои одлуки, дали ќе бидат едногласно, како ќе, ќе видиме тука, бидејќи Соединетите Американски Држави притискаат, па сега се измислува таа формула, нели, 3,5 плюс 1, 1,5, па да биде 5%, 3,5 само за, ете, одбраната, воените способности, 1,5 општо за развој на државата, економијата во таа одбрамбена безбедносна смисла. Велам, тоа е изводливо за Германија, за Франција, Велика Британија, за Италија, државите кои имаат и големи воени индустрии, бидејќи јас ви ги кажав податоците. Ако, пример, Франција сега може да издвојува сега 70, 80 милијарди, 60, 70 милијарди годишно за воен буџет, али од продажбата на оружје има преку 200 милијарди заработува. Велика Британија исто, околу 60, 70 милиони фунти, а има околу 6% извозува таму оружје во светот од вкупниот обем. Германија исто така, па уште сега и го засилува. Тие ги Италија, они ги враќаат некои дупло војните буџети што ги издвојуваат. Плюс, нивните војни буџети не се само за одбраната за Европа и за нив, тие ги користат и за остварување геостратешко влијание во светот и за остварување нивните интереси пошироко. И сега доаѓаме до ситуација, оние други десетина држави, бидејќи таму не само ние сме на неповолна, незгодна ситуација, малите држави во НАТО, истото го имаат проблем и во и други држави. Тука и Шпанија, тука и Италија недоволно и не беше расположена да издвојува. Зборуваме за Португалија, зборуваме за Унгарија, зборуваме Чешка и така натаму, Словачка и други држави. И сега ние како, еве, замисле, сега издвојуваме годишно околу 320 милиони евра, мислам дека е буџетот за одбраната, со тие 2%, нели, околу 2%. Ако се изгласа тоа, тоа ќе биде постапно, нели, тие 5% да се достигнат во наредните 5-6 години и така ќе има некој континуитет, али сега се прави таа формула да изгледа малку пореално или поприфатливо, 3,5% за воени, а 1,5, што го правиме сега, гледате Германија, нордиските држави што го прават, развивање на целиот безбедносен одбранбен систем, подготовки, економијата во таа одбранбена безбедносна смисла да вложувате во оние капацитети на теренот. И тука јас, гледате, за нас е тоа стварно големи средства и ќе биде проблем, па еве и изјавите од министерот за надворешни или за одбрана кога изјавува, па гледате тука малку е со задршка, тоа еве ние да, ќе се трудиме, ќе пратиме се, не е тоа експлицитно, бидејќи гледате треба да ви одобри парламентот, владата, вие тие стварно пари да ги издвојувате. Ако издвојувате 300 и нещо милиони евра годишно, сега за 5-6 години да издвојувате 500 милиони. Дали кој ќе ги имате ли? Може да ги издвојувате, како ќе ги најдете? Друго, наш проблем е што ние тоа ќе не можеме да го вратиме со воена економија и воена индустрија. Кај нас е само трошење. А овие држави, големите што го притискаат тоа, они можат и да ги вратат и плюс и да заработат. И тука е проблемот. А треба да се зајакнуваат тие капацитети. Јас што тука би имале за во која насока би одел нашиот одбранбен систем, како да развиеме, можеме и посебна емисија да направиме кој е мојот став, кој е моето мислење, покрај она што еднаш зборевме, веќе дадовме проекција и што е мој став дека треба да се воведе доброволно, овој, задолжително служење на воен рок, јас би, ако веќе такви средства се трошат, јас би одел на тоа да правиме една општа поширока подготовка на одбраната на државата и на луѓето, бидејќи ние, гледате, малите држави, што и да купите вие, секогаш поголемиот комшија Појакиот ќе купи појак бомбен систем. И секогаш тој неговиот ќе биде појак, со поголем домет и поголем ефект. Значи, нашата заложба треба на помалите држави да развивате јак одбранбен систем со сите граѓани, да биде еластичен, да биде отпорен и да имате повеќе мали ефектни системи за да парирате. Ако немате, може да купите авиони, може да купите противвоздушни системи повеќе и повеќе луѓе. Ако не можете тенкови, ќе купите противтенковски орудија, па ќе оспособите повеќе луѓе. И така ќе ја градите територијата да биде еластична, отпорна на такви напади. Еве, ако и треба и да се развивате, да имате така една широко распространета отпорност и оспособени луѓе. А тоа може да го направите само со воведување на воен рок, бидејќи професионалната армија е мал дел, не може да ги оспособите граѓани, друго ви треба поголем број на луѓе, оператори на тие системи и да биде, да имате војска и одбрана која ќе биде еластична, отпорна, со поголем дел на помали системи, а кои се ефектни, бидејќи не може да купувате вакви системи ракетни, воздушни и така натаму како другите држави. Да, али тој, за тоа може да збориме во некоја друга прилика. Јас во таа насока би го гледал тоа, иако се обидува државата да вложува понатаму наредните 5-6 години, 10, во таа насока се трошат средства да развиеме отпорноста на целата држава и голем дел од граѓаните да бидат оспособени, бидејќи крај на крајове тоа ни уставна обврска, кај што вели одбраната е задача на сите граѓани, а граѓаните треба државата, институциите да ги оспособува за одбрана на државата, што сега го немаме, бидејќи не е поставен така целиот систем, сите да ги оспособуваме. Да. Добро. Господине Кузманов, ви благодарам за ова гостување. Благодарам на поканата. И со ова ја завршуваме и оваа емисија и ова Студио 10. Почитувани, ви благодариме на вниманието, на довербата. Останете со програмата на Телевизија 24.